Задоволството на луѓето е цел која не се постигнува. Не можеш да ја постигнеш да ги задоволиш на луѓето. А задоволството на Аллах, задоволството на Аллах е цел која не се напуштат, која не се остава. Верникот треба во секоја состојба да го задоволи само на Аллах. Нека твоите постапки бидат изградени врз цврсти, исправни принципи и убедувања на динот, а не врз мислење на народот. Нека бидат изградени вака и не се секирај. Не ти е наредено да им задоволиш и удоволиш на луѓето. Наредено ти е да го задоволиш на Аллах џелле шану. Секоја една твоја постапка, твој гест да гледаш Аллах да биде задоволен. Нека тие лоши јазици не ти ја намалат твојата амбиција, твоето правење на хајр, твоето напредување. Дури иако тоа доаѓа од некој блиску до тебе. Дури иако не ти е непријател, ако сакат да те спречит во твоето напредување, немој да му бидеш послушен на него.